Сите го сакат, имат, немат, значи единствено, оригинално и шоу за сите генерации, од бебе до дедо. Зато сите се со нас пред малите големи екрани и со душа чекат да го гледат, имат, немат. Добре, дојдовте во ушедно издание со многу музички звезди, многу забава, хумор и све нај-нај ви посакуваме од нашето кафанче. И сте добре дојдени во секое време и невреме. Останите со нас. So
Здраво. Елена. Автограм сам Елена, ако може, фала ти на гост. Фала на гост. Една охридска песна после, ако може, за Вока Фанчево. И кога сакате, да, сега шо ке изпи. Напиши си, не е проблем. Може така едно срценце, нормално, за Меанджи, Стрико. О, фала на гост. Фала. Едно селфи. Дай бе, стикай вътре, дай едно сличи, а? Фала много. Фала. Ти благодаря. О, супер. Фала ти. Айде. Yes.
Никој ќе мешаш коктелите, пој ќе на вода и на сок. Не од алкохолот полниги. Абе ти за мене ќе ме... Абе, што е повод да мешаш? Алкохол или малтер? Од вчера малтер мешаше море. Абе, ќе ти извркам, не ме нервирај. Значи, пој ќе на вода. И опомени го куварот ушеднушка. Не бе, не е една мака ова со персоналов. Не може да најдеш алсоген персонал. Те! И после газдивене ке бега ресторанство, ке бегаме, што да правиме? Персонал не мојме да најме. Ајде, сбрзи! Вежбајте, моля. Вежбајте. Господ. Што, Господи?
Вежбајте да му се снемете, ќе ми дојдат гостија, ќе дојдат пејачи. Лево аранжмани правиме. Што правите, море, не сте вие да правите, вие сте да свирите. Имат кој да направи, луѓе имам платена за аранжмани. Вежбајте. Што сега? Што ме гледаш, море? Абе се знајат, ние прва тура, пауза. А каква пауза, само на јадење, вие имат кој не видени, ке ајте после, море. Ајме, после ке снимам. Абе како први да јајте, само јајте, море, по цел ден јајте. Не сум јаден три дена. Сте ми видели мене да јадам. Сед, Игорче, ела бате, кини се ваму, а? Ај да видам, че имате вежбаном. Не го сте рад човеком. Не. Ај да видам дали јас вежбам, она, како се каже, кини са моме. Кини са моме на вода, не кини се. Абе са не кини са, кини са во на вода, на невода, ај да видиме. И речи на момето да не одвод лабокону, да не го мислим. Ајде да ве видам. Само на јаден. Само 5 километри од центарот на Охрид. Покрај Охридското крајбрежје се наоѓа хотелот Престол. Располага со 33 соби, двокреветни и трокреветни. Сите опремени со клима уред, телевизор, мини бар. Извонредна летна бавча за одмор и базен. Во склоп на хотелот работи и ресторан, во кој што може да организирате разни свечености со капацитет од 300 гости. Дозволете си да вдишете чист воздух, пробајте вкусната традиционална храна и уживајте со прекрасен поглед кон Охридското езеро. Информации и резервации на 046-277-858. Рајот може да биде било каде, но вистинскиот рај е во Хотел Престол. Затоа и вам патот нека ве однесе во Хотел Престол Охрид. Место за уживање, етно ресторан Дедо Димо, село Куратица.
традиционална македонска кујна и познати охридски специјалитети. Во комбинација со живописната убавина на селото се само дел од понудата во Дедо Димо. Уште и разгледување на преубавата природа јавајки на магаре, оф-роуд авантури со џипови, прошетка по Плакенска планина и Мазатар со љубезните домаќини. Телефони за резервации 075 687 775 и 071 816 002. Етно ресторан Дедо Димо, село Куратица. Кај сте ле, молики, битовчанки? Тргни ја маската малко. Зашто? Прво, очарите ти замаглуват. Второ, не знам кој си. Абе, како не знаеш? Ај, тргни ја да видам. А по гласов не знаеш кој е мен? Чекај, чекај да видам. Да видам, ајде. Абе, чичко Жанкове! Абе, како да, а тоа на пролепшан сум, кај да ме познаеш. Те мене најпоќе ми одговара маски од кој дозволија. Шубо, никој не те познава. Сите ми ке не можам да те познам. Ко чуде ми си пролепшен си. Тоа е финта, да. Ние шо не сме убави, маски ли ни одговарат? И така ти викам... Со маски. Мезните мори касните да му се снеги. Да, да ни наплатиш после кој знае колку слуша. И сега, од кој кажа дека може маски да се носат, сега му е мајката за заби прајање. Никој нема да те види. Да, бе, да. Јас секој ден лук јадам. Абе, за заби прајање. И за заби прајање, и за лук, каркање, лук, си имам магнето. Крева. Миризаш крева, што кај да ќе издржиме. 15 души, 7 остана. 7 во лес ве спадна, ако влега. Плакен ќе ве запишам, знам, дек немате сега. Немаме сега, нема свадби, нема пари, нема ништо. Пиши ме. Нивите ги продадовте. Ке имаш за земање. Нивите ги продадовте. Ништо нема, ништо. Остаја, од готовото трошиме сега. Секако вие се прошлата недела од лаво годиштата, уживај. Сетив јас дека ништо не едно песни чубови нарачав за вас, едно младо моме битолчанче да ви испет, охридска песна за битолчанче. Од мене нека, ој ти појке, не частам вечера. Почу нервоза да ме фаќа, јас лавсим, не можам вакви нервози. А ти род ве гови. Немаш гајле, ти не те работиш, имаш пари. Имаш пари, ти имаш. Ние да почнат свадбите, ќе ти платиме да спадат. Кој свадби да почнат? Ќе има за земање. Почнат свадбите, ќе има за земање. Краде, не ме джунци се свили. Ништо, дај музика, оти муабетот не ни оди, некако, ајде. Обни, ајде, мацона, моја Ана, скапана, ајде, уживај. Yeah.
снимањето на емисијата се преземени сите мерки на заштита од COVID-19. Напомена, не правете го ова сами дома. Ти си за пејачи, музика, вечер. Шо пишам? Во минус, шо пишам? Да побарам пак на зен. Ама шо можеш да правиш? Тешки времења, морат луѓе да имат. Шо да ви речам? Тоа е шо е. Ама важно пак, уба си поминавме. Ова весела, ова смеа, со париве, не се купит. Некој нешто и одгазната. Ајде, чао, останете ми со здравје. Се гледаме. Пратете не, следете не, гледајте не. Киче.